Еве, дупотаме една покана до нашите сограѓани утре среда 7 јуни да повелат на концерт во 20 часот на Музичката академија, во салата на Музичката академија. Концертот ќе се одржи традиционална музика, ќе можат присутните да проседат, да ги проседат звуците на традиционалните инструменти гајда, кавал, тапан, тамбура. Ќе се презентира она што го работиме во текот на годината, како и секоја година традиционално правиме еден завршен годишен концерт. Не да ги покажеме вештините колку ние знаеме и колку сме научили, туку само да го презентираме она што сметаме дека е многу значено за нашата музичка традиција, за нашата култура, за нашата држава, за нашиот етникум. Кој се ќе настапува на концерт? Ќе настапа студенти од катедрата за етнокорелогија и од одделот за джез студии. Значи, тие изучуваат изборен предмет народни инструменти и убаво е да се види нивното размислување и нивните гледиште на оние студенти од джез одделот кон оваа музика, музика која што представува на некој начин база за се она што популарно во светот се нарекува етномузика, така да тие имат можност понатаму дел од овие традиционални фолклорни мотиви да ги употребат во нивните обработи, джазирани верзии и така натаму. Останатите студенти ја изучуваат генерално фолклорната музика како форма, како база за она што во животот натаму ќе го работат. И морам да напоменам дека овој вид на музика, овие инструменти се значени за поединците, туку и текако се значени во овој турбулентни културни влијанија и надворешни и секакви, и може би во иднина ќе представуваат единствениот идентитет културен на нашето население, како што гледаме границите полека се отвараат, меѓу тоа културата каде и да се појавиме, и музиката и народната песна треба да бидат дел од нас. Може би да прилика што ќе биде на репертуарот, за да што да очекува? Да, на концертот ќе бидат презентирани неколку традиционални напеви SDI, потоа мелодии само на гајда и оркестар си обработи од нашиот врвен виртуоз на гајда Песе Трансоси и кавалџијата Ангели Димуси. Претежно тежината на овој концерт ќе биде фокусирана на нивното творештво, кое што има оставено многу длабока трага во сите оние од 50-тите години, наваму 60-тите, сите оние кои што ги изучуваат овие народни инструменти на едно повисоко ниво, би рекол, свесно, умствено, музиши, модифицирано и обликувано, и пак ќе кажам, во духот на традицијата. Има ли интерес кај младите за изучување на традиционалните инструменти и кај публиката? Да, ова прашање многу често поставувано. Интерес има, барем досега во доволен број. Тоа другото, како државата ги третира овие народни уметници, тоа е друга работа, се уште е на многу ниско ниво. Ако можеме секаде да се гордееме и со спортот, и со фудбалот, и со кошарката, еве сега со ракометот, многу сме горди кога некој наш репрезентативец музиши се појави негде, многу сме горди ако тој исвири некоја композиција од Моцарт или Бетовен, а многу малку се зборува за оние кои што знаат да освират една мелодија која што се создавала со векови, која што се негувала, зачувала и некој ја пренел на некој посебен пат, и тоа е уствари всушност убавината на фолклорната музика. Само за крај, кога, во колку час, од каде и влезот бесплатен? Ја кажа, влезот секогаш е бесплатен на овие концерти, значи концертот ќе се одржи во концертната сала на Музичката академија при Университет Гоце Делчев Штип. Почетокот е во 20 часот.